Kako festival na mojata rana mladost, како фестивал кој што трае 37 години, јас и на сцената кажав една убава мисла, ќе кажам повторно затоа што заслужува. Кога нешто трае 10 години, вилат му тргнало, кога трае 20 години, имал среќа. После 20 години, веќе се знае дека стана збор за квалитет. Така што тоа е она што сакам да го односно начинот на кој сакам да го опишам овој фестивал. 37 години, толку многу хитови, толку многу добра музика, така што што повеќе, освен дека ми беше наистина чест да бидам ете на некој начин или дел од него на тие на таа сцена таму како презентер, така што им благодарам на поканата. Имам неколку омилени. Не знам дали да ја отпеам, бидејќи имам многу луѓе. Кога одам кај него, ангели ме носа. Кога лежам до него, и јас на небо су. Силви. Силви Бенд, една од моите омилени песни дефинитивно. А како би изгледала која ќе ме облечела една лука? Така е. Благодарам на комплиментот. И убаво се чувствувам и навистина убаво изгледа се и тоа што го направија за мене. Овој преубав зелен фустан, одмор за очи, заради тоа го направихме зелен, за да ги одмориме. Им благодарам многу на тимот, на Елена Лука, на сите читови години што се со мене. Па и овој пат да блеснам на сцената на Макфест. Благодарам. Благодарам. Чао, Шанел.